сакам да ја страмам. Зашто, шо правам, кажи? Па затвори вратата, ќе ти кажам. Затвори ми, да ми мава ладно. Да те мани. Те мани тебе. Ева седни овде. Добро, ајде. Шо ти правам јас тебе? Ајде, кажи сега се. Ајде, ти велиш, ќе кажам дома. Е, па ајде ти прво кажи, ајде ти прво кажи. Јас шо направив? Се пишуваш нон-стоп со жени, со гнасни. Леле, леле, мрсни, леле, не знам какви се. Добро, со гнасни, со мрсни се пише. Да. Добро. Друго, шо ти фали тебе овде во ова куќа? Љубов. Шо имаш мака од друго? Тебе ми фали љубов, да не се пишуваш цела ноќ, мене да ме гушиш. Сега вака, јас еве ќе зборам реално. Дали вие како машки, зборам за овие плюс 18 што се повозрасни, за овие маливе кринџојте за децава, за овие што се нолајфери, не зборам, туку зборам за искусни мажи, што знаат што е љубов. Дали вас, ако жена не ви вика, ве сакам, дали вие ќе ојте кај друга жена, бе, луѓе? Ако не се радва на вашиот успех, ако не ви вели ве сакам, ако не ве гушка додека спиете, ако ви го врти грбо, ако се, еве, овие сите работи, значи не ти вика те сакам, не се радва на твојот успех, кога спиете ви се врти со грбот, дали вие ќе барате тогаш друга? Зошто почнав да се вртам со Сега чекај, застани. Колку пати фатев пораки? Како? Ете, да, викат сите, да, дека ќе барат друга. А чекај, колку пати јас Кога почна да фаќаш ти пораки? Како што сум рекла. Не. Ти почна да фаќаш пораки кога престана ти да ми даваш внимание. Јас кога излегов од затвор, ти после два месеци ти престана да ми даваш внимание. Не знам, може ти издосади. Ма јас не држам никој на сила. Јас сум еден разбран човек што можеме да го решиме проблемот. Ти мене престана да ми даваш внимание, постојано ми се заканваш ќе си одам, ќе си одам, вака, така, само се жалиш, само нешто не ти чини, сакаш да газдуваш, имаш јадење, имаш пиење, како кралица живееш, све што сакаш ти пружувам. Шо е проблемот? Не знам шо е проблемот. Ни една жена од ромската страна ниту се облеква по кусо, ниту оди излегва, ниту те љубоморам, ниту има нешто скапо, седат цел ден дома, немаат видено бел ден, ниту ги шетат, ниту нигде. Не знам ти шо сакаш. И па ајде, која ромка овде во Битола што е мажена, има видено бел ден надвор? Туку дома му облекват сукни, ги држат дома, не ги пуштат надвор, ги тепат, му одат со други жени, играт комар, добро, јас играм комар, не се враќаат дома до 5-6 сабајле, по два-три дена не се враќаат, јас од дома не излегвам, работам како куче, носам дома. Не се пишам цела ноќ.